Бегајте гуштери и змии, еремија, иде ќе ве коле, ќе ве бесе. Ова се магичните зборови со кои домаќинките порано, а и сега три пати ги обиколуваат куќите да ги избркаат змиите. Денеска е свети пророк Еремија, светецот за кој народот верува дека ќе ги заштити од змии и други влекачи. Се смета дека пророкот Еремија е заштитник на семејствата и домаќинствата од змии, гуштери и останати влекачи и за таа цел луѓето изведуваат разни обичаи со кои што сметаат дека ќе ги отерат тие влекачи од нивните домови. Претходниот ден пред празникот се закадуваат со чад ќошињата и дупките од каде што сметаат дека најчесто излегуваат влекачите, се пеат разни обредни песни и се тропа со разни метални предмети со кои сметаат дека луѓето ќе ги исплашат влекачите и нема да ги посетуваат нивните домови и да им прават штета. На овој ден порано се оставале полските работи, а од страв да не ги привлечат змиите, домаќинките не работеле и соконци. За обичајот кој некаде сѐ уште се практикува и за тоа како го правеле нивните мајки и баби, раскажуваат штипјанки. Не се работел бавча, не се фаќал китки по поле, по змии, од оваа, змии, гуштери, по дилеѓе дојдат у планината, а не во шумите дојдат, а не во полето. На Еремија не се работе, змиите да не доваѓат дома, да бегат од куќата, да не влават во куќите, и тај празник, значи, требало да се поштува, да не се работе. Со лопатки, маши, со што? Со се, со маши, со лопатки, со се. Според традицијата, на овој ден можело да се изработуваат само црепници. Народот верувал дека домаќинките кои ќе ги изработиле овие садови од глина ќе бидат заштитени од змии. На југот на државата, во Гевгелиско, е познат обичајот на верниците на поткадување на домовите со ќумур за да ги исплашат змиите.